Ајде. Ајде тука. Ајде. Не, не знаат, чисто. Горе, горе и Васче? Прекапак може, само. Прекапак, ајде. Председател, моето земја, ти ми упомени треба рече колку поздрави, Бог се јави го немам. Како? Поздрави, ако ми Бог се јави, тоа го немам, тај сум било. Само микрофон. Ништо, таа рана нека ти е. Здравје и здрав за сите. Здравје сте. Васка, жив и здрав. Колку пати го, бе? Трет пати, втор пат. Втор пат. Супер, нека ти е честито. Ајде, не, одиме горе. Што ќе посакате на граѓаните, еве, втор пат го фаќате? Па живи, здрави сите и секој нека проба. Убав ден. Тоа и лани имах среќа да го фана, сега па веќе седми пат се фрлам, 7 години поред. И тоа. Што ќе му посака општината на среќниот фаќач? Не, вака, ова е една убава христијанска традиција која што со години, со векови наназад се одржува. Крштевањето е една од повеќето свети тајни на христијанството, кое што го буди човековото живеење заедно во верата и со верата. Еве и оваа година, овој ден праќа благородна порака за да знаеме со добро, со верба во доброто, со чистотата, совршеното, да живееме со верба во Бога. Така и оваа година, еве, се одржува традицијата во Делчево, после втор пат, еве, нашиот сограѓанин го фаќа крстот. Јас му упатувам честитки и до него и до неговото семејство, да го следи среќа и благосостојба, но исто така денешниот ден да донесе среќа и благосостојба и на нашиот град. Општина Делчево му честита уште еднаш и по традиција со години наназад доделуваме 10.000 денари на среќниот фаќач на крстот. Мислам дека Васко беше. Сега оваа година на Васко, Бог се јави, нека е за многу години празникот, да ни дава здравје, среќа на сите граѓани на општина Делчево и на сите христијани во светот. Една честитка од спонзорот. Вака, честитки од името на компанијата Зегин и генералниот директор Благој Механџиски. Здравје, среќа, благосостојба на среќниот, исто и на неговата фамилија и на сите присутни овде верници. Благодарам. Телевизор оваа година пак има од компанијата Зегин. Благодарам. Оди, Васе, оди само. Оди, одете, ајде малку трчички корак, ајде. Чекаме горе. Ајде, од колата. Ќе мајца. Една честитка додека одиме од црквата. Сречната ми Николчко. Добро. Требаше да. Добро. За два начина ја покажам. Добро.